Почитувани ви посакувам добра вечер во ново информативно издание на Дневникот на Телевизија Плюс за 20 октомври. Следуваат кратките најави. Илиевски со мој еколог до убави и зелени населби. Почна реконструкцијата на кровот на спортската сала. Литературен конкурс по повод месецот на книгата. Со мој еколог ќе ги уредиме населбите, ќе бидат модерни, чисти, убави и зелени, нагласи кандидатот за градоначалник на Куманово од СДСМ, кој денеска се сретна со жителите на населбата Гоце Делчев. За секој квадрат нов бетон е предвидено двојно повеќе зеленило. Со мој еколог ќе ги направиме населбите модерни, убави и зелени, истакна пред средбата со жителите од населбата Гоце Делчев, кандидатот за градоначалник на Куманово од СДСМ, Оливер Илиевски. Презентирајќи ја програмата «Најдоброто за мојата општина», нагласи дека Куманово за 4 години ќе биде чист и зелен град со паркови и урбани катчиња. Во населбата Гоце Делчев рече ќе се реконструираат улиците Лесковачка, Никшичка, Тоде Думба, Кошеви, Титова Митровачка. Ќе се изградат тротоари и ќе се направат дрвореди. Зелената агенда е на сила, а менеджмент по квартови е нашиот нов концепт за одржување на зелените површини. Реализација на ова комплексно решение ќе биде во 5 фази. Определуваме 5 населби секоја година, а започнуваме тука во Гоце Делчев, Панче Пешев, Трета Муп, Бајрам Шабани и Тоде Мендол и 11 октомври и 11 ноември. До крајот на оваа година да ја започнеме трансформацијата на Куманово. Ние знаеме како и умееме како. Заедно со тим на еколози и архитекти ја исцртуваме секоја населба, која ќе биде поделена по квартови. Ќе има вработено еколози кои ќе се грижат за чистење и одржување на зелените површини. Илиевски истакна дека секој слободен квадрат ќе биде модерно уреден, раззеленет и континуирано одржуван. Со системско решение, рече ќе го напуштиме старото кампањско одржување и негрижата за животната средина. Најави и мерки за младите. Општина Куманово ќе плаќа полагање на возачки испит за млади луѓе кои наполниле 18 години како дел од нашиот пристап за субвенционирање на младите. Тоа подразбира полагање на припремни тестови за едукативно усовршување на знаењето за сообраќајот и сообраќајните правила и прописи на младите. Со пробни тестови, со реални прашања од локалните улици и крстосници во опфатот на Општина Куманово, изработени од експерти по сообраќај од Куманово. Дополни дека заветените проекти имаат утврдена стратегија, план и средства. Во нашата програма е предвидено во зимскиот период кога има големо загадување да обезбедиме бесплатен превоз за сите граѓани во месеците декември, јануари и февруари. За пензионерите дополнително ќе имаме определени денови од неделата кога ќе се возат бесплатно, посочи во населбата Гоце Делчев кандидатот за градоначалник на Куманево од СДСМ Оливер Илиевски, одговарајќи на прашање од жител. Во наредните години, во зимскиот период, кога има најголемо загадување во Куманово, ќе имаме бесплатен превоз за сите граѓани на Куманово, бесплатен градски превоз, се со цел да го намалиме движењето на возилата, а да ги натераме превозниците да купуваат што е можно поеколошки автобуси, се со цел за зачувување на животната средина и почист воздух за сите нас. Тоа се во месец декември, јануари и февруари. За пензионерите ќе имаме определени делови за денови за почеток кога ќе имаат бесплатен превоз до Куманово и назад до населбите.
Од граѓанската иницијатива за наше Куманево денеска на пресконференција најавија подобрување на патната инфраструктура, водоводната и канализационната мрежа во повеќе приградски населби и рурални средини, но и асфалтирање на сите улици во централното градско подрачје доколку на 31 октомври ја добијат поддршката од граѓаните. Повеќе во прилогот што следува. За 4 години во областа на инфраструктурата реализирани се повеќе од 200 проекти, рече на денешната пресконференција Цветанка Ивановска, кандидат за советник во идниот совет на општината. Ивановска посочи дека во наредниот период имаат цел да направат модернизација и проширување на урбаното водоснабдување, фекалната и атмосферската канализација, со што ќе се намали бројот на дефектите, интервенциите на теренот и загубата на вода, а ќе се обезбеди чиста и квалитетна вода за пиење. Покрај ова, во проектите за комунални дејности предвидуваме реконструкција на водоводната мрежа на улица 11 ноември до населба Бединје, изградба на водоводната мрежа и фекална канализација на Јоско Илиевски покрај градскиот парк до стадионот Бакшкими, изградба на фекална канализација со мини пречистителна станица на локалитет Бетови Ниви, изградба на фекална канализација во населбата Игор Тричковиќ, реконструкција на водоводната мрежа на улица Никола Тесла до село Дојно Којнаре по цела должина. Во село Романовце ќе изградиме фекална канализација со пречистителна станица. Планираме довршување на фекална канализација и асфалтирање на сите улици во село Лопате, како и довршување на фекална канализација во село Режановце и село Гојно Којнаре. Изградба на улици и одржување на постоечките системи за водоснабдување во селата во поранешните општини Клечовци и Орашац, решавање на проблемот со водоснабдувањето на селото Пчиња и асфалтирање на главните улици, пробивање и трасирање на патот од Пчиња до селата Ваков, Винце и Длага се дел од проектите што ќе бидат реализирани од граѓанската иницијатива за наше Куманово. Изградба на патот од Агино село до село Брзак и пробивање на патот до село Романовце. Изградба на главниот фекален колектор од Куманово до село Четирце, Табановце и Сопот. Изградба на фекален систем со мини пречистителна станица во село Уминдол, Ново село и Љубодрак. Нашиот план е асфалтирање на сите улици во централното градско подрачје и на територија на урбаниот дел на градот. Изградба на фекална канализација и улици во населбата Карпуш, Ајдучка Чешма и Игор Тричковиќ. Ќе го ставиме во функција фекалниот систем во село Тромеѓе и ќе изградиме улици во селото. Како граѓанска иницијатива за наше Куманово ќе работиме неуморно за подобрување на општината, за похуман град, за развиени општини, рече Ивановска, повикувајќи ги граѓаните да им дадат поддршка во вториот круг од изборите. Градоначалникот на општина Куманово Максим Димитриевски денеска информира дека почната е реконструкцијата на кровот на спортската сала во Куманово. Старата бакарна покривка уредно се демонтира и складира на заштитено место и ќе биде предмет на продажба на јавна аукција, а средствата ќе се реинвестираат назад во објектот, да го вратиме сјајот на нашата убавица, вели Димитриевски. По повод месецот на книгата, библиотеката Тане Георгиевски традиционално организира литературен и ликовен конкурс за учениците од основните и средните училишта. Годинава учесниците твореа на темата «Книгите се уникатно пренослива магија». Следната седмица ќе биде организирани над преварот «Млад библиотекар». Јавната општинска установа Библиотеката Тане Георгиевски традиционално секоја година по повод месецот на книгата спроведува награден литературен и ликовен конкурс. Право на учество имаат сите ученици од основните и средните училишта од нашиот град кои што творат на свој мајчин јазик. По тој повод денеска се одржа литературниот надпревар во просториите на Општинското основно училиште Браќа Миладиновци, каде што твореа основците, додека пак средношколците беа сместени во читалната на библиотеката. Учесниците своите
своите креативни способности имаа можност да ги покажат на темата «Книгите се уникатно пренослива магија», информираат надлежните од библиотеката. На денешниот литературен конкурс учествуваа вкупно 94 надпреварувачи, и тоа 65 од основните и 29 од средните училишта. Како што соопштија надлежните, на истата тема на 13 и 14 октомври во просториите на библиотеката на одделот за возрастни е одржан и ликовниот надпревар. Комисијата ќе направи селекција и најдобрите творби ќе бидат наградени, а резултатите ќе бидат познати за неколку дена. Од библиотеката се задоволни од интересот на учениците кои што во ковид услови со почитување на пропишаните здравствени протоколи се пријавија за учество и приложија свои креативни литературни и ликовни творби. Предходните месеци библиотеката на отворено пред установата во соработка со издавачки куќи организираше мини саеми на книгата. Кумановската библиотека е една од најбогатите во државата со книжен фонд од околу 220.000 примероци, литература и книги на македонски, албански, српски, англиски јазик, која неколкупати годишно го обновува библиотечниот фонд. Во рамките на манифестацијата Месец на книгата на 26 октомври ќе биде организиран и надпреварот Млад библиотекар. Во последните 24 часа направени се 3491 тестирање, а регистрирани се 487 нови случаи на COVID-19. Од нив најмногу се во Скопје, а потоа следува Куманево со 50, Штип 28, Прилеп 25, Кочани 20, Велес 18, Битола 13, Струмица 10. Кевгелија има 9 нови случаи на COVID-19. Кавадарци, Охрид и Кратово по 8, Тетово, Неготино, Свети Николи и Ресен по 6, Кичево и Крива Паланка по 5. Струга и Пробиштип по 4 нови случаи, Радовиш и Виница по 3, Паландово, Богданци, Крушево, Македонска Каменица и Пехчево по 2 и Берово и Демирхисар по 1 нов случај. Во текот на изминатите 24 часа регистрирани се 15 починати лица. Бројот на активни случаи изнесува 5699. Во текот на вчерашниот ден аплицирани се вкупно 2379 дози вакцини, од кои 700 се аплицирани како прва доза. 1585 се ревакцинирани, а 94 граѓани примиле трета доза вакцина, информира Министерството за здравство. Заклучно со 19 октомври вкупно се вакцинирани 800103 граѓани. Ревакцинирани се 764.953, а трета доза примиле 1292 граѓани. 54% од граѓаните над 40 годишна возраст се ревакцинирани, а 33% од популацијата помеѓу 18 и 39 години примиле барем една доза вакцина. Опфатот со вакцинација со една доза вакцина на полнолетната популација е 57%, а со две дози опфатени се 46% од граѓаните над 18 години. Според бројот на аплицирани вакцини, 38% од целата популација во нашата земја е вакцинирана, а 35% од популацијата во државата примила две дози вакцина, информираат од Министерството. Во изложбениот салон на Центарот за култура Трајко Прокопиев е поставена изложбата на слики со наслов «Шарени вибрации. Разбуди се, погледни во сонцето и насмевни се» од авторката Андријана Мацијев. Станува збор за 20 дела работени во последната година во техниката акрил на платно и представуваат дел од незината најнова продукција. Мацијев е член на Друштвото на ликовни уметници на Македонија и Сдруженијето Широка Стаза од Земун. Добитник е на многубројни награди и признанија, како на домашно, така и на интернационално ниво. Досега имала 30 самостојни изложби и учествувала на 100 групни изложби, манифестации и ликовни колонии во Македонија и надвор од неа. Изложбата со наслов «Шарени вибрации. Разбуди се, погледни во сонцето и насмевни се» со поднаслов. Значи, содржи 20 слики, работени во техниката акрил на платно, и сите оние што подобро знаат за творештвото на Андријана ќе видат дека всушност се работи за еден незин веќе восстановен ликовен израз. Инаку Андријана зад себе има исто така импресивна биографија. Она што Андријана ја на некој начин
дели од други уметници што ја прави поинаква и поспецифична. Тоа е значи спој на тоа сликарство и на графика. Значи во низините дела имаме една фузија на графичкиот израз и на сликарскиот израз. Значи во креирањето на самата слика оди една колористичка подлога изведена со живи комплементарни бои со еден силен, снажен, гестуален потез. Значи, еден класично експресионистички пристап, меѓутоа, користејќи ги и богатите искуства од графиката, потоа накрадно се интервенира со цртеж. Дали се работи за цртеж со бела боја, со црна боја или со некои други бои, кои што би биле доста контрастни во однос на самата позадина. Овие мои слики во периодот во кој што ги работев оваа година, може да забележите, некои се малку помирни, како што јас ги велам, постатични, бидејќи во тој период јас и не можев да седам, не можев да стојам, да сликам. И, но пробував нели да почнам да работам од некаде и бев малку постатична седев. Инаку, оние што ме знаат, знаат дека мојот темперамент е таков пожив. Јас играм со платната, со боите, сакам да ги ставам на земја, да ги дигнам, да ги гледам во простор, да ги вртам. И еве, некои од овие што се позади мене дела, веќе се последните работени, каде што мислам дека таа моја енергија се чита и се гледа, значи дека сум била добра енергетски. И се надевам дека оваа изложба, исто така ја посветувам на сите жени кои што се соочуваат со канцерот на дојка, да посочам дека ракот е излечив и дека не треба да се плашиме, дека во животот имаме две опции, или да паднеме, или да станеме, ама ние одбравме таа да станеме и да продолжиме понатаму, бидејќи на вистина животот ни овозможува многу убавини. СВР Куманево информира дека вчера во 9 часот и 20 минути полициски службеници од СВР Куманево врз основа на судска наредба од Основен суд Куманево лишиле од слобода 25 годишен граѓанин на Куманево поради постоење основи на сомнение за сторено кривично дело под член 236 став 1 од кривичниот законник тешка кражба. Тој бил спроведен во Основен суд Куманево за понатамошна постапка, соопштија надлежните. Министерството за труд и социјална политика соопшти дека согласно со законот за празниците на 23 октомври, односно во сабота, ден на македонската револуционерна борба е наработен ден за сите граѓани. Министерството за труд и социјална политика на граѓаните им го честита денот на македонската револуционерна борба. Времето денеска во Куманево беше сончево со максимална температура која се искачи до 17 степени и минимална која изнесуваше 4 степени Целзиусови. И за утре метеоролозите најавуваат сончево време со дневна температура која ќе достигне до 17 степени и утринска која ќе изнесува 5 степени Целзиусови. Тоа беше се за вечерва. Ви благодарам за вниманието и ви посакувам пријатна вечер.